расте бројот на болести на кожата како последица од високите температури предизвикани од климатските промени. Една од нив е малигниот меланом, која е најтешка форма на карцином на кожата. Дерматологот Зорица Зафирович секојдневно прегледува граѓани кои имаат проблем со кожата. Вели дека еднаш во годината треба да се вршат вакви прегледи. Ова особено важи за оние со светол тен. Значи, секоја лезија сомнителна за рак на кожа, препораката е навремено да се дојде на преглед, да се постави сомневање и одстранување на сомнителната лезија. Значи, дерматоскопијата е секако метода за рано откривање на рак на кожа. Докажано е научно дека и ултравиолетовите зраци од природно и вештачко потекло, значи од страна на сонцето и солариумите, играат голема улога во развивањето, во појавата на карциномот на кожата. Граѓаните кои ги сретнавме на клиниката за дерматологија не сакаат да зборуваат за нивниот проблем со кожата, но можат да се забележат полни ходници со пациенти како чекаат на ред. Сипас дерматологове, нумри канцерит на локур поритет на манур алармантен, пор фаткесиш, нук дјет нумри сакт. Ата апелон, дерите приндери, че мост и леон фамијата туре та шкуј на солариуме, паси че кјо джеш как тон канцер ма вон. Дуот пасру гудес, мај мал прата се сачен дрони на дјел, и оветен првер, пореда на мојте димрет на мал. Михел Чобуковски од Институтот за јавно здравје вели дека климатските промена секоја година имаат се поголемо влијание врз здравјето на граѓаните. Порано се знаеше пролет кога почнува, ова есен и така натака, и обично алергиите од поленов прав и така натака, од растенија, од дрвје што испуштаат, но само почнуваше негде на пролет, април, мај, сега почнуваат тие промени порано. Мислам промени. Симптомите што ги имаат луѓето, алергиите, кивање, едноставно солзење на очите и така натака. Значи, почнуваат порано, завршуваат во годината, зборам, покасно. Не го порано. Дури скоро месец дена е тоа порано и покасно, за разлика од пред икс години. Последниве три години, освен жолтата фаза, Македонија е погодена и од портокалова фаза како последица на климатските промени. Озимјава и постои суша која влијае врз производството на храна. Инаку во светот расте бројот на елементарните непогоди. Пред десетина години во Германија немаше торнада, но сега веќе ги има. За среќа Македонија нема опасност од цунами и торнада, но бројот на поплави расте. Порано поплави имало на 10 години, а сега веќе секоја година. Последната голема поплава се случи во 2016 година во населбата Сингелич, општина Газибаба, каде животот го загубија 22 лица од поројните дождови.